Вулнет Ферати е предлогот на Алијансата за Албанците за нов министер за здравство. Ферати е доктор специјалист во Клиничкиот центар во Тетово и треба да го замени Арбен Таравари на жешкото столче во здравството, кој стана градоначалник на Гостивар. Ферати ќе седне во министерската фотеља во период кога состојбата во здравството е хаотична и оставено без министер. Него го очекуваат бројни проблеми, како што е зголемена смртност на новороденчињата, расипани апарати, лоши услови за работа за лекарите. Само во последните 10 месеци има околу 100 мртви новороденчиња, а починаа и неколку родилки, како и дечиња на детската клиника. Проблем за пациентите претставуваат и томографите на клиниката за радиологија, кои част работат, част не работат. Алијансата за Албанците во преговорите со премиерот Зоран Заев инсистираше да го задржи ресорот здравство, бидејќи сметаа дека имаат квалитетни кадри кои можат да ги подобрат состојбите. Од Алијансата за Албанците очекуваат нивниот предлог да биде поддржан од владеачкото мнозинство, посебно од нивниот коалициски партнер ДУИ. Партијата на Али Ахмети јавно се закани дека нема да гласа за новиот министер од редовите на Алијансата за Албанците, доколку тие не им се извинат за обвинувањата дека стојат зад изборните инциденти и нерегуларности. По се изгледа, во последните неколку дена дуваат позитивни ветришта на релација ДУИ Алијанса за Албанците и пратениците на ДУИ ќе кренат рака за изборот на Ферати за нов министер за здравство. Ваквиот развој на настаните доаѓа отколку ДУИ најверојатно се откажа од намерата ДПА да стане дел од владата, што беше пак услов Алијансата да остане дел од владеачкото мнозинство. Од Алијансата за Албанците за ТВ Нова велат дека гласањето на новиот министер за здравство ќе биде тест во кој правец ќе се движи владеачката коалиција и дали е можно ново прегрупирање за да се обезбеди парламентарно мнозинство.